Во регионот, секои 4 дена по еден пешак е жртва на сообраќајот. Лани, бројот на пешаци кои настрадале во сообраќајки е 90, а годинава 16. Статистиката на секторот за внатрешни работи Штип во минатата 2014 година, бројот на пешаци со смртни последици изнесува еден, со тешки телесни повреди 20, додека со полесни повреди 69. Во изминатото тромесечие на 2015 година, со тешки телесни повреди се здобил еден пешак, додека со полесни повреди 15 пешаци. За пешаците, вината за ова е во возачите. Они не ги почитуваат правилата. Ние минеме на пешачки премин, ама они не застануваат. Слабо внимават. Повеќе не застануваат. Од друга страна, вака не мислат оние кои се зад воланот. Според нив, оние што одат пешки не почитуваат никакви правила. Телефони по два на ушињата. Застане на пешачки, не се мрда. Малку се проблематични. Да се соберат во група, во редја, ама меѓутоа као пешаци, као колона една, еден по други одат. Тешко е. Кој е крив, а кој е прав, ќе утврдува полицијата веќе од наредната недела. Таа најавува засилени контроли и кампања за поголема безбедност на пешаците. Како што напомнав, значи, од страна на СВР Штип ќе бидат преземени низа мерки, значи, засилено присуство на терен, на самите крстосници, пешачки премини и онаму каде што имаме загрозување на пешаците во сообраќајот. На превентивен план ќе бидат изрекувани усмени предупредувања, писмени предупредувања, покана за сообраќајна поука и непопуларните глоби. Инаку, глобите за непочитување на сообраќајните правила кои се однесуваат на безбедноста на пешаците се движат од 15 до 50 евра.